Volkswagen како марка од 2033 година во Европа ќе произведува само електрични возила, најави шефот на компанијата Томас Шефер. Со зборовите „направи помалку, ама подобро“, тој истакна дека транзицијата кон чисто електричен погон стана поамбициозна и ќе се оствари две години пред рокот кој што туку го постави Европа. Во краткорочните планови на Volkswagen е зацртано лансирањето на 10 нови електрични модели до 2026 година. Меѓу нив ќе биде и еден кој компанијата сака да го продава за помалку од 25.000 евра. Тој ќе има две варијанти, хеджбек и кросовер, за кои се очекува да ги носат ознаките ID.1 и ID.2. Следната година ќе биде освежен ID.3, а интензивно се работи и на неговата кросовер верзија која ќе го добие суфиксот X. Доста се очекува и од новиот водечки модел во гамата ID Aero, со кој Volkswagen ќе има електрична понуда во секој сегмент. Паралелно со овие активности ќе се намалува и бројот на модели во понудата, со цел да се зголеми профитната маржа, за која се очекува веќе од 2025 година да достигне 8%. Заради тоа, ќе се смени и организацијата на производството, која повеќе нема да се фокусира на еден модел во една фабрика.